Вечерва. Во 18:40. Во животот не имаш друга желба, освен да бидеш со мајка ти и татко ти. Ај, душичка моја, си ти убавец си мој. Колку сакаат, нека ја растажуваат мајка ти. Мајка ти нема да заплаче пред тебе. Или сега ќе ми кажеш се што знаеш за пирати за Ичло, или пак... Или? Или скапо ќе платиш за тоа што го криеш. Јас до денес Јигет го држав на дланката, мила моја. Јигет прв пат во животот виде како еден маж трча по мене и тоа е баш неговиот братучет. Не пропуштајте ја, новата епизода од најдобрата серија. Ти реков дека таа знае дека си љубоморен, знаев и јас. Од вчера се обидувам да ти кажам, ама тебе не ти е гајле за тоа. Не ми е. Добро, добро, љубоморен сум на Ичлал. И тоа како луд сум љубоморен на Ичлал, многу сум љубоморен. Ти олесна ли? Не се откажувам. Вечерва, 18:40.